Со оглед на тоа дека навистина оваа година имавме тешка откупна година за тутунопроизводителите, јас како пратеник од Прилеп поднесов предлог закон со група на пратеници, кој што беше изгласан во Собранието на Република Македонија, каде што презедовме обврска да целокупното производство на тутун, кое што е произведено за оваа реколта, ќе биде откупено и рокот од еден месец ќе биде продолжен, за да може откупувачите да го откупат целиот вишок на тутун кој што е произведен оваа година. Апелирам до сите здруженијата на тутунопроизводители, до сите тутунопроизводители, до сите политички партии, заеднички да им се помогне на тутунопроизводителите, целиот овој процес да се реши во рамките на овој закон кој што го донесовме пред неколку дена и да се овозможи со тоа што во рок од еден месец ќе се откупи целата количина на тутун и ќе се овозможи да се бидат исплатени тие 5 милиони евра кои што се во пакетот на ковид мерките, односно справување со кризата, со корона кризата, да им се исплатат на тутунарите. Тоа ќе го договора заедно од министерот за земјоделие, заедно со здруженијата на тутунопроизводители. Во овој момент сите мора да бидеме на страната на тутунопроизводителите, мора да најдеме начин да им излеземе во пресрет. Политика и политиканство во овој момент најмалце им се потребни на тутунопроизводителите. Затоа апелирам до сите, без разлика кој од која политичка партија, без разлика кој во кое здружение на тутунопроизводители припаѓа и така натаму и така натаму. Мора да се најде начин, а начинот го најдовме со тоа што беше изгласан законот за тутун пред неколку дена, во чии што рамки ќе се реши целиот овој процес, затоа што законот мора да важи подеднакво за сите и законот мора да го применуваат и откупувачите и здруженијата на тутунопроизводители.